кога беа опозиција, го водеа колото. Сега од позиција на власта осудуваат и држат лекции како требало. Однесувањето и ставовите на премиерот, министерот за внатрешни работи и останатите функционери во однос на протестите што се одржуваат деновиве против францускиот предлог го вади на виделина нивниот лицемерен однос. Никогаш не се случило, освен еднаш и сега вторпат, да протестираат луѓе кои што носат качулки, кои што гаѓаат по полиција, да имаме повредени полицајци. Но целта да се носат качулки, да се оди маскирани, е недозволиво за држава која што го помина 27 април. Овие фотографии датираат од 2016 година, кога шарената револуција, предводена од Заев, се судираше со полицијата и ги демолираше државните институции. Како што може да се забележи, повеќето од демонстрантите се со качулки и маски на лицето. Премиерот или не ја зборува вистината, или едноставно намерно заборавил дека протестите со качулки се токму начинот на кој неговата партија СДСМ дојде на власт. Како што се гледа на видеото, неговиот предходник Заев стои до луѓе со качулки и го гаѓа со боја Министерството за правда. Тоа е начинот на кој СДСМ дојде на власт. Насилни протести, судири со полицијата и демолирање на државни институции. Не држи ни критиката на Ковачевски дека било недозволиво за една земја членка на НАТО и аспирант за во Европската унија да има вакви протести. Масовни демонстрации има во речиси секоја земја членка на НАТО и Европската унија. Посебен ревот кај граѓаните предизвикуваат и изјавите на власта дека однапред знаат дека може да дојде до инциденти на протестите, а не презема ништо однапред да ги спречи. Некои се сомневаат и дека дел од луѓето кои ги предизвикуваат инцидентите се провокатори испратени токму со таква мисија – да создадат хаос за да луѓето се исплашат и останат дома.